Вршителите, сите ние како граѓани кои што имаме мака, викаме, пцуеме по нив, не знам што и што, но никој се нема запрашано кој ги креира извршителите. Значи, извршителите не се појавија од ведро небо. Во собрание се донесе закон, бидејќи порано долгот граѓаните со доверителите и должниците го решаваа по судовите. И не беше како сега, влезе извршител, зема ги на сиромашните граѓани столиците, фрижидерите, покуќнината и глупости, земајте го станот на некој, еден стан некој ќе има, цел живот работел, му го земат станот и така натаму. Значи да, извршителите во моментот, према нас сите што имаме мака, изгледа дека се тие џелати, а уствари најголеми џелати се тие луѓе што го донесоа законот. Тоа е во собрание. И владата што предложи да се донесе таков закон или го поддржа. Ние што мислиме за извршителите? Треба тие да се вратат, поточно кажано да се укинат оваа форма на извршители, мора да постои во државата закон, некој ако на некого му должи, дали е тоа правно или физичко лице, да се има некоја постапка.